50 марш ми е протест мене овде. Вака Лазе Георгиевски, најстариот член на ССМ, кој денеска јубилејно 50 пат маршираше по улиците по повод меѓународниот ден на трудот, со порака и до работниците и до власта. Надлежните мора да го слушнат гласот на работникот, а работникот да не се откажува, затоа што, како што вели, само обединети можеме да промениме многу. Најголемите протести беа пред 20 години, кога искочија медицинарите, лекарите со 30.000 и после нив една година кога искочи УПОС. 30.000 луѓе штракуваа пред собрание и ребрани пукаа и не тепаа, меѓутоа ние издржа. Во борба за работничките права, под мотото „Ние работниците“, Сојузот на синдикати и Конфедерацијата на синдикални организации сплотени маршираа по улиците, одбележувајќи го 1 мај. Со порака, колку повеќе не напаѓаат, толку ќе сме посилни, и уште еден црвен картон за судот поради обидите да се одземе работничкиот дом од работниците, тие го стартуваа протестот пред зградата на ССМ. Дадовме црвен картон на судот заради тоа што направи обид да изврши притисок врз синдикатите, да ги уништи, да стави функционерска чизма на вратот на работниците, за да кјутат, за да бидат понизни, за да ги слушаат. Тоа што го направија денеска, го гледаме на дело. Ние синдикатите, ние работниците, ние граѓаните, ние пензионерите сме сите тука денеска. Да им покажеме дека колку повеќе не напаѓаат, толку повеќе посилни не прават. Минимална плата од 450 евра во првите 100 дена од новата влада, враќање на трошуците за храна и превоз за работниците, ограничување на работата на определено време во исклучителни околности максимум една година, право на неработна сабота, контролирање на прековремената работа, укинување на 72-часовната работна недела на стратешките проекти, се клучните барања кои синдикатите ги упатија од пред владата. Ако добро пресметат, после 138 години некој се дрзна работната недела од 8 часа да ја прави поголема. Тоа не смееме да го дозволиме. Да им порачам, помалку тендери, поголеми плати. А ние сите пак, ако треба, секој ден на улица. На третата дестинација од маршот, Стопанската комора на Македонија, работниците им свртеа грб и на работодавачите со барање да се почитуваат колективните договори и работничките права. Од срце ве замолувам да им свртиме грб на газдиве позади, што уживаат по турски, грчки и така натаму. Да знаат дека без нас не можат. Да знае дека оваа држава и компанији се изградени од работничка крв и пот. Да знае дека ради нив секој час ни гине некој на работното место. Да знае дека младите не може да се одлучат за семејство со тие договори на определено време и договори на дело. Да знае дека ни го украдоа правото на пауза на дневен, неделен и месечен одмор. Да знае дека не се живее со 22.500. И да знаат уште многу работи после ова. Лопови! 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 Меѓународниот ден на трудот се празнува секој 1 мај и е посветен на борбата за зачувување и унапредување на правата на работниците.